Возењето велосипед е здрава физичка активност која не бара голем напор, па затоа во неа може да уживаат луѓе од сите возрасти. Тоа представува една од најдобрите активности за подобрување на општото здравје и за одржување на кондицијата, го зајакнува срцето, белите дробови и крвните садови, помага да се намали телесната тежина, го намалува стресот, а воедно е забавно и добро за животната средина. Се на се, придобивките од возењето велосипед се големи. Тоа е едно прекрасно чувство за слобода. Затоа што ќе тргнам од моето собствено искуство кога јас бев дете, кога имав негде ка 4 години од прилика, со децата од моето мало се собравме, кој на велосипед, јас имав тогаш трицикл, и тргнавме во авантура да го истражиме малото. Може би поминавме само 1 километар, меѓутоа мене, тој 1 километар на 4 годишна возраст ми личеше како да отидов на друг континент. И тоа чувство, и тоа прекрасна можност да истражувам со велосипедот, да преминам далечина од цел 1 километар сам, тоа е прекрасно нешто кое што секој дете треба да го искуси. Велосипедот е добар, прво како физичка вежба, добар е за развивање на мускулатурата на нозете. Она што особено јас го имам приметено како корисно е, значи, едноставно координацијата на нозе, раце, поглед. Велосипедот е една од поинтелигентните физички активности или спортови што постојат, заради тоа што бара многу нешта да се знаат, значи и сообраќајни правила, и самото движење, така да мислам дека е убава активност која што и влијае здраво, добро за физичкиот развој на децата и за, значи, здравствениот аспект, бидејќи постојано се во движење. И би рекол на еден интелектуален аспект, бидејќи велосипедот е едно истражување на околината кое што придонесува за развојот, откривањето на светот. Токму поради сите овие придобивки за здравјето кај децата, потрудите се да го научите вашето дете да вози велосипед. Најдобро е тоа да го направите кога ќе има 4 години. Доколку се плаши, не грижете се. Прво може да почне да вози трицикл, а тука се велосипедите со помошни тркала кои навистина помагаат и ги опуштаат најмалите. 4 годишна возраст не мора да биде, нели, баш она, фиксен репер. Родителите треба да осетат, односно чим детето добие осетна ориентација, е спремно да добие велосипед. Може да биде трицикл за почеток или велосипед со помошни тркала. Меѓутоа, под нивно водство, под нивна надзор, тие родителите ќе видат самото дете полека како се стекнува со вештината на возење велосипед и ориентација во просторот, користење на велосипедот, де сега тука доаѓа, нели, тој момент веќе, ако сакаат да го остават детето само или со друштво да се движи наоколу, со обраќајните правила кои што децата ги учат во основното образование, меѓутоа, нели, зависи на која возраст ќе бидат родителите спремни да ги остават своите деца да слободно истражуваат наоколу. Тука е задолжителната опрема која вашето дете пред да седне на велосипед мора да има на себе. Во задолжителна опрема на еден рекреативен велосипедист произлегува од Законот за безбедност во сообраќајот на Македонија, каде што еден велосипед треба да има звонче, треба да има светло, треба да има кочница. И тие основни работи, кацигата се уште не е задолжителна, само е препорачена, но сепак е убаво да имаат заштитна кацига. Додека во спортскиот аспект, покрај, нели, кацигата, има специјални спортски мајци, специјални велосипедски панталони кои што го прават тоа едноставно напорот полесен, и специјални патики кои што овозможуваат дури да бидат и малце побрз.
А сепак најосновната работа е велосипедот. Не заборавајте на важните сообраќајни правила и прописи кои најмалите треба да ги знаат и почитуваат, бидејќи без нивно познавање може да дојде до несакана ситуација. Оно што е со сегашниот закон посебно за за децата е тоа дека до 14 годишна возраст тие не смеат да возат друго дете на својот велосипед, односно друг човек. Тоа е нешто што конкретно се однесува за децата, додека генерално општо правило е, нели, ако има велосипедска патека, да возат по велосипедската патека, да внимаваат на сообраќајните правила, сообраќајните знаци, значи треба да ги научат, семафор и сите, доколку има сообраќајец, да го почитуваат. Секако да умеат да знаат кога нивниот велосипед е исправен, кога не. Ако не знаат да го поправат, кога треба да го замолат татко им да им го однесе на сервис. И друга важна работа би рекол е да бидат колегијални. Има и такви родители кои може да бидат преамбициозни кон своите деца, терајќи ги на редовно возење и тренирање, истекнувајќи им ги нивните недостатоци и мани. Тоа за децата не е забавно и во даден момент детето би го замразило овој спорт. Затоа бидете кооперативни и трпеливи со своите деца при возењето. Советувајте ги и давајте им упатства пред и за време на возењето. Сето останато ќе дојде како резултат од практичното возење. Вашето дете, после секое возење, позитивно ќе ви изненади со неговиот напредок и ќе ви направи среќен родител.